сум Јован Сталевски, проектен менаџер на трудовото пространство, кога може да останете да развивате вашата држава и моментално председател на организацијата ЦЕФИ Македонија, која што има цел за промоција и развој на претприемништвото во државата. Значи, и овој проект кој што го водиме сега има баш онака промоција на претприемништвото и информирање на младите луѓе за како да ги развиват своите идеи и како да ги развиват своите бизниси. И моментално ова конференција која што организиравме за вас и за луѓето кои што ги поддржуваме или работиме за нив, има баш таа цел – јакнење на претприемачкиот екосистем. Предприемништвото не е настан, не е тоа нешто што се случува сосема случајно, туку вообичаено за предприемништвото се кажува дека е патување со една единствена крајна дестинација, а тоа е успех. Тоа е она што ги влечи сите и младите луѓе да го постигнат тоа во својата работа и тоа е она што може да биде и предизвик за младите луѓе. А всушност и нема човек на овој свет, почнувајќи од најмалите деца, кој што не сака да биде успешен во тоа што го работи. Така да една од основните особини на сите предприемачи е тоа дека се водени од поривот да постигнат успех, тие целосно се предаваат на таа своја бизнис идеја и затоа често пати наоѓаме на многу оригинални идеи на луѓе кои што ќе успеат на тој план. Значи има доста инфраструктура веќе во Македонија, има доста акселератори, инкубатори, има кај да се обрати човек, значи тој тие првични чекори како да напише бизнис план, како да сите тие да речем механички чекори се веќе решени. Сега проблемот ни е дека како многу други работи во Македонија ние не се трудиме да развиеме решение, туку се трудиме да најдеме некаде готово решение и да го копираме во Македонија, ама Македонија е многу различна од другите места. Например, ние земеме решение што работи во Силиконската долина и го носиме во Македонија и викаме, нема кој да дај пари, бизнис, например бизнис агенти, нема кој да дај пари. Луѓето што имаат пари во Македонија инвестираат во недвижни, затоа што тоа е сигурна инвестиција. Недвижнината нити ќе се најма, нити ќе девалуира, нити сите тие работи. Значи многу тешко е да се прекопира едно готово решение во Македонија. И мислам дека треба луѓе како вас кои што организирате вакви проекти, кои што се зафатиле со, како да речем, огледување на предприемачка култура во Македонија, малце да се префокусира на барање решенија кои што ќе бидат изворни од Македонија, например како ова. Значи да не се бара како да дојди предприемачот во Македонија до пари, туку да се доаѓа некој начин како предприемачот во Македонија да успее да си направи барем дел од својата идеја без да му требаат ич пари. Центарот во Македонија започнат во 2007 година со главна цел да им помага на предприемачите да продолжат да го развиваат својот бизнис. Ако појаснам, значи главната цел да продолжат да го развиваат својот бизнис, значи дека фокусот на сите на компании што веќе постојат. Соработуваме со компании кои што се во фазата на почеток, меѓутоа главните активности, 90% од она што го правиме е да им помогнеме на оние кои што веќе се во бизнисот. Како што рекоа, дел од говорниците го презеле ризикот, го земале жешкиот костен и не знам што почнале да крираат јаболкото и така натаму. Луѓето што работат во компаниите сакаат кога нивната компанија прави нешто добро за заедницата, не добро само во смисол на донации, кога тие лично ќе почувствуваат дека вистина посветеноста е одгоре и дека тие имаат можност да дадат дел од себе за да помогнат во нечии развој, да дадат дел од своето искуство и знаење за некој да се развие и да помогне. Може би да илустрирам еви со пример во Македонија на
на компанијата Image PR, ги имавме како гости на наша конференција. Значи, они не даваат пари, бидејќи се мала компанија, немаат финансиски ресурси да дадат. Меѓутоа го даваат своето знаење во доменот на PR-от и на организација на настани и на повеќе локални здруженија, значи они како целна група си ги во првична фаза одбра неколку здруженија на кои што им ја одработија целиот дел на приод на комуникации, комуникацијски продукти и организирање на настани, кои што резултира со директни промени во закони поврзани со здравствената проблематика. Или она што, например, го прават сега преку фондацијата Иво Лауренчич да помагаат на млади дизајнери, креативци да изработат дизајн, иновативни дизајн решенија за македонски производи, на македонски производители. И на тој начин креираме еден екосистем на вин-вин за сите, и за македонските компании, за младите луѓе да им се даде еден подстрек, значи тие креативци што беа наградени на нивниот повик, веднаш најдоа работа. Значи штом заврши иницијативата, веднаш добија понуди за работа и на крај имаме вин-вин и генерално за македонската економија. Државни институции кои што се фокусирани на поддршка на претприемништвото покрај Фондот за инновација и технолошки развој, Агенцијата, Министерството за труд и социјална политика, меѓутоа и Агенцијата за поддршка на претприемништво на Република Македонија и Министерството за економија и Македонската банка за поддршка на развојот. Така што доколку на некој бизнис или на некој физичко лице кој што сака да почне бизнис, му треба информација, може да се обрати во било која од овие државни институции и да добие повратна информација и насока каде да се обрати за можност за финансиска поддршка и друга нефинансиска поддршка. Целта на фондот, како што кажав, е да дадеме поддршка на претпријатијата, финансиска и нефинансиска за воведување на иновации, за комерцијализација на иновации, кој што ќе доведе до забрзан технолошки развој и трансфер на знаења, развојни истражувања и иновации кај претпријатијата. Фондот располага со буџет од 10 милиони евра, кој што е наменет само за инструменти. Средства кои што од буџетот на Република Македонија директно одат во приватниот сектор. Покрај ова, фондот има буџет за оперативни трошоци, така што овие 10 милиони евра обезбедени се од заем од Светска банка, меѓутоа имаме дел од програмата за рурален развој кој што ги користиме за финансирање на 4 инструменти. Голем број на активни мерки и политики кои што не можеме самостојно да ги извршуваме, така што во имплементација на самиот оперативен план се вклучени голем број на субјекти и од државен и од приватен сектор. Значи Министерството за труд и социјална политика, кој што е нарачател на мерките, Агенцијата за вработување на Република Македонија, кој што е имплементатор, Министерството за образование и наука, за информатичко општество и јавна администрација, Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство, Центарот за стручно образование на возрастни, Центарот за поддршка на претприемништво, центрите за социјални работи, програмите за развој на Обединетите нации, ромските информативни центри, различни обучувачки центри и други субјекти. Оперативниот план обезбедува 3 вида нивоа на реализација, и тоа паметен раст, одржлив раст и инклузивен раст. Во оваа година во оперативниот план посебен акцент се става на младите невработени лица до 29 години. Горе-долу, значи, општината е она која што не дека не е приоритет претприемништвото, меѓутоа ние повеќе сме насочени кон создавање на услови за привлекување на странски и на домашни инвестиции. Претприемништвото како област која што е нормално ја поддржуваме и во сите наши стратешки документи ја реализираме во соработка со постоечки здруженија на граѓани, фондации и институции нормално кои што ја даваат саузи. Во делот на претприемништво би сакала да се задржам на позитивните искуства од еден проект кој што неодамна се одржа, односно беше се реализираше на нашата општина, некаде од 2007 до 2014 година, тоа е бизнис стартап центарот,
кој што го користиме како навистина позитивно искуство, меѓутоа нажалост овој проект после завршувањето на финансиската поддршка од страна на донаторот не успеавме да најдеме некакво негово продолжување. Се надевам дека можеби во иднина наредната година ќе успееме нешто да најдеме со некако да соработуваме без разлика дали тоа странски донатори или ние самите како општина. Значи општината е расположена за да продолжи ваквиот начин на развој на претприемништвото во нашиот град и ќе се покаже што многу успешен. Мислам дека недостасува нека одредена координација. Не може би толку помеѓу самите институции, колку и во однос на пренесувањето на информациите до оние кои што треба да бидат крајни корисници. Значи не секогаш младите ги знаат информациите или ги добиваат на време. Се нудат повеќе можности од колку што ние ги препознаваме. Веројатно недостига таа комуникација, но повторно тука во улога главниот збор треба да го имат предприемачите. Всушност за самиот збор предприемач во себе подразбира и таа предприемчивост. Иницијативата доаѓа од нивната страна. Иницијативата во Македонија барем недостига од предприемачите. Зошто? Јас проблемот го лоцирам во системот на образование. Конвенционалниот систем на образование нас не научи да сме предприемачи. Нас не научи да сме лидери, но нас научи да сме следбеници. Системот на образование, и тоа не е само во Македонија, тоа е глобалниот систем на образование. Ако погледнете една училница, таа отприлика изгледа вака, е еднаква и кога се јавило образованието организирано системски општествено, паралелно со развојот на индустриализацијата. Идентично изгледа една фабрика во тој период. Значи, нас не спремале тогаш за енормно порасната потреба за работна сила. Меѓутоа, денес светот се смени. Информатичкото општество, посебно сега во 21. век, посебно во последната деценија, драматично ги менува услови. Како никогаш порано немало подобри услови за предприемачи. Од сите информации ги имаме на длан. И сега се е до нас. Иницијативата треба да произведат предприемачи. Тие треба меѓусебно да комуницираат. Дури терминот конкуренција веќе е излитен термин. Останува да го следиме оној кој што веќе успел во областа во која што ние сакаме да се реализира. Немојте да следите институции, следете успешни примери. Американците имат еден израз кој што вика if you don't show it, you don't know it. Значи не може мене како предприемач да ми помогне секоја чест на агенцијата за вработување, ама само од наслов кажува дека тоа е агенција за вработување. Тоа може да биде партнер за да најдам работна сила, но не да ме насочи мене како предприемач што го правам. И било која друга институција. Институциите се тука да ни помогнат како партнери, но иницијативата мора да биде ваша како предприемач. И гледајте што можете во општеството да дадете, а не што можете од општеството да искористите. Оти само до тоа што барате од општеството не ве става во групата на лидери и предприемачи, туку да става во групата на следбеници. Дали можеме сите овие актери на сцената да седнеме на една заедничка маса, условно кажано, да соработуваме и да имаме продлабочен економски развој за нашата држава. Бидејќи само така може да се успее. Само така ќе создадеме здрава средина за економски развој. Доколку сите актери кои што постојат не независно едни од други, туку заедно, па вклучувајќи и владени невладни сектори, едукативен сектор и бизнес сектор, доколку не се седи на иста маса, нема успех.